Добар ден на сите. Почитувани, согласно член 38 од Статутот на Општина Битола, Службен гласник на Општина Битола број 10/2005 година, свикувам седница на Комисијата за јавни дејности на Советот на Општина Битола, денес, 8.2.2024 година, со предлог на следниот дневен ред. Точка 1. Програма за измена на програмата за образование во Општина Битола за 2024 година. Го ставам дневниот ред на гласање. Кој е за? Констатирам дека дневниот ред е усвоен и преминуваме на точката 1 од дневниот ред, Програма за измена на програмата за образование во Општина Битола за 2024 година. Молам претставникот на општината да се произнесе по точката. Повелете. Добар ден на сите. Значи, оваа измена на програмата за 2024 година за образование се однесува на пренесување на вишоци на средства од наменската дотација. И тоа во програмата за основно образование се пренесуваат вишоци на приходи од минатата година во износ од 6 300 937 денари, од кои најголемиот дел се за плати и надоместоци на плати. Ги имате детално во самата табела, значи, како одат тие. И во програмата Х2, односно Н2, средно образование, вишоците исто така се пренесуваат од минатата година, од наменската дотација, од износ од 48 327 040 денари, од кои 5 538 578 денари се за надоместок за годишен одмор, 3 180 се за комунални такси, услуги, 79 601 денар се за материјали и ситен инвентар, 6 100 се за превозни услуги, 190 000 денари се за консултантски услуги, 4 140 се за купување на опрема и машини и 26 678 861 денар за други градежни објекти и 2 420 денари за купување на мебел. Значи, сите овие средства се вишок од што остана, значи, од 23-тот на наменската дотација. Ви благодарам. Дали има прашања по оваа точка? Констатирам дека немаме прашања по точката и преминуваме на гласање за истата. Кој е за? Со четири гласови за, точката е усвоена и со тоа ја затварам Комисијата за јавни дејности. Ви благодарам.